еден од нашите најпознати писатели за деца. И тој е голем другар на Колибри и секако е тука за овој роден ден. Повелете. Е, сега вака, значи, рековме, уште некоја магија или некоја илузија, освен самата папка, се потребни волшебните зборови, така. Значи, а имаме повеќе волшебни зборови, тоа се абракадабра, или вучени ба, фокус покус и така натаму. Значи, јас во моментот имам едно волшебно, едно обично стапче. Е, сега, со помош на моето волшебно стапче, јас ќе допрам моето обично стапче, сега и двете стапчиња се волшебни и ќе се случи нешто чудно со ова мое волшебно стапче. А за да се случи нешто чудно и тоа да исчезне, вие сите заедно треба да кажете волшебните зборови, а тоа се абракадабра, стапче, исчезни, три, четири, сега сите заедно треба да кажеме абракадабра, стапче, исчезни, ајде. Одлично. Значи, со помош на волшебните зборови и на волшебното стапче, големо марамче, големо цвеќе и едно големо марамче. Браво, аплауз може.